Бугарија не стави вето. Тоа е само неодобрување на преговарачката рамка. Вака шефицата на бугарската дипломатија Екатерина Захариева ја објаснува блокадата на првата меѓувладина конференција на Македонија со Европската унија. Според неа, тврдењето дека Бугарија го оспорува само определувањето на македонските граѓани не само што не е точно, туку е и манипулативно и повика на смирување на страстите. Прво тоа не е вето. Прво, тоа не е вето. Второ, вчера дури не беше ни вклучено проширувањето како точка на дневниот ред и беше оставено во други работи. И трето, да, Бугарија ја нема променето позицијата овој месец и затоа сум зачудена и јас, кој ја предизвика таа реакција вчера, затоа што не може да се одобри преговарачката рамка без гаранциите кои Бугарија сака да ги види во неа. Тие се многу обични. Придржување на договорот од 2017 година, патогас за негово имплементирање, повторно декларирање за претензиите за македонско малцинство во Бугарија и поднос на јазикот, она што беше приложено од договорот во 2017. Захариева обвини за антибугарска кампања во Македонија и дискредитирање на Бугарија. Според шефицата на бугарската дипломатија, во Македонија имало обид да се избегне подпишаното дека имаме заедничка историја, а комисијата на историчари се користела за политички прашања. Историјата да ја оставиме на историчарите, кажа специјалниот представник Бучковски и се заложи да ја врати изгубената доверба меѓу Скопје и Софија. Убеден сум дека ја уверивме и министер Захариева и низиниот тим дека сме решителни во намерата да го имплементираме договорот за пријателство и соработка. Признаваме дека е нарушена довербата, заедничката историја не може да ја промениме нити јас, нити господи Захариева. Но можеме да ги промениме работите во делот на инфраструктурата, заедничките капитални проекти, посилната соработка во образованието и науката, посилната соработка во културата, посилната соработка во правец на зближување на двата народа. И тоа искрено ќе го правиме. Бучковски останува два дена во Бугарија. Дела, а не празни зборови. Вака специјалниот представник Владо Бучковски се обрати пред медиумите во бугарската престолнина. Од него се очекува да ги затопли односите на релација Скопје-Софија оваа зима. Покрај средбата со Захариева, тој ќе оствари средби со бугарскиот премиер Борисов, со вице-премиерот Каракачанов, а ќе се сретне и со бугарскиот председател Румен Радев.